Македонски шуми имаат обврска да обезбедат доволна количина дрва за задоволување на потребите на граѓаните. Во Македонија две третини од граѓаните за огрев користат дрво. Таму каде што цените на определени производи зависат од владата, тие се намалуваат. Ова намалување е особено важно затоа што доаѓа во период на глобално зголемување на цените на енергенсите, изјави Александар Ѓоргиев, портпарол на владата на Република Македонија. Новата цена на буката за физичките лица изнесува 2133 денари, а за корисниците на социјална помош 1896 денари. Цената на дабовото дрво изнесува 2205 денари и 1980 денари за социјалните случаи. Освен намалувањето на огревното дрво со одлука на владата, од денеска се укинува и забраната за